Еве, прифаќам дека е вистина. Што значи тоа? И тука почнува борбата. Тоа е тоа we who wrestle with God. Ние кои се бориме со Бога. Комплетното прифаќање на ова, знаејќи дека тоа произлегува од едно нешто наречено Бог, кои што тврдат дека тоа е вистинита изјава. Не е метафорична, не е параболична, не е така да си објасниме затоа што тоа е корисно за нас како луѓе и да преживееме во светот. Не. Прво за Питерсон да кажам, колку пати него директно го имаат притиснато да каже дали веруваш во Бог. И колку милиони сати има он потрошено во одбегнување на директен одговор. Без разлика дали верувам или не, вика, доколку ги следите правилава, ќе имате подобар живот. Има една реченица што Питерсон секој пат ја кажува. Откако ќе заврши со избегнувачкиот одговор, он себе не може да си одговори ако е вистина. Еве, прифаќам дека е вистина. Не му е доволно. Што значи тоа? БК15 кај Брато Тапарел, си имате 15% со нашиот код